Тука ми е навистина многу добро. Тоа не мора да значи дека сум избегал за секој пат. Ја пак ќе се вратам, го сакам човекот и го припаѓам нему. И во моите слики го има тоа. Сум избегал во доеден, да. Бегање, навистина е ова. Бегање од оној град кој што знае стално да штрбнуе по нешто и од душата и од све и да ти прави некој немир. Дојдов овдека, колку е тоа место добро, изабрано е како орлово гнездо и цело време ми е свртено овај погледот кон езерото, сликам тука, така и куќата свртена и свртено езерото према мене и многу често гледам према ова наше македонско половина пресечено езеро, тамо со некоја жица и некои буриња гледаме. Размислувам и сум загрижен на некој начин, како што не сум знаел така да бидам загрижен, можда е времето такво, не сум знаел така да бидам загрижен за ова моја поднебие, за ова моја македонска земја. Загрижен така како што знае да биде загрижена мајката за своето болно дете, болно и преболно и бдее над него и се плаши да не му се случи нешто најлошо. Инако дојдов овдека да сликам, знае ова да те направи сам, знае да ти направи ред во душата и тоа го чинам и го правам интензивно, сликам. А и не би можел што друго да правам осим тоа сликањето. Па и што ми останува мене? Сликам и се лутам. Сликам и се лутам и тој гнев, таа лутина се отиснува на платното. Се отиснува на платното и сликарството ти не е ништо друго осим одрас или израз на натрешните чувства. Thank you.
bila sredina koja je najpogodna za dijalog sa Neziji i sa tvojete slikarstvo. Znači, ja sam siguran i nekad ne se raboti za nekoj kompleksi, ne bi go narekao to bekstvo, poveke bi go narekao može biti približuvanje kod sebe si kako slikar. Sepak si ti urban čovek koji odlično se stao živoskopije i go drugi mnogo pogolemi sredini, beš u nju jako slikaš i tamo. Sum komunikativna priroda koja je što da vistina, ama ovaj i preska rekao deka intenzivno me naveduje da se sokrijam vo sebe, znaš, vo neko samotija, a rekao deka ne može da biš sam spored slikarstvo, to razbiraš, ja tu kad dojdu ovde, kad na ovoj prostor, razbiraš, i verujem deka, i to sam go pravil, i koliko se sećaš zajedno ode meni u Sveti Jovan Bigorski, i ostanao sme so meseci u moj najdobri godini, to ne. Ima 30 godina. Ne se raboti za godinite koji što, ete, na stari godini treba da izbegaš nekade, pa da se zatvoriš, i voz neko samotija, a ta samotija znam neka, ona znaje da nagradi, samotijata znaje da te nagradi ako pobediš samotijata i taka na taki. Ne, sakam malce i da izbjegam od ona što go rekao, razbiraš, što te rastraga. Tu kako ga idam, bar ne imam neko iskustvo, od godina dela sam tu kaj ja sve da se zajedno, imam nekako iskustvo, sve što je bezredije vo meni, što mi go rasipuje redo tamo, što štrbno je gradot, kako što rekao, preska, mnogo brzo site nešta vo mene, vo dušata, razbiraš, se pomerati si se postavuat na svoje mesto. I koga to je mir će go dobiješ, i koga će se sretniš sa onoj najdobar prijatelj, kako što rekao slikarstvo to, ti si gospodar i na sebe i ona što go praviš, i si srećen, ko što znaje da te napravi slikarstvo srećen i tako na taki. Mene mi je tuka mnogo dobro. Malko i vo to ime i izbrav da počne me noke da go pravi me i ovaj muabet i ovaj obit za tvoj portret. Možda pak vo imena on je noki vo Sveti Jovan Bigorski. Ovi dojranski noći imat ista monumentalnost. Noć ta, slikarstvo to, ne ti je daleko jedno od drugo? Pa vidi, noć ta i slikarstvo to, ja nešto će se vrata malko na detstvo. Vo Kavadarci, vo toa vreme, se malko poopširno ću objasnem toa, vo Kavadarci, vo toa vreme, koga ja bev dete, nemaše osvetljenje. I vo ona Žeško Kavadarci, kje što gazi po ta Žeška kaldrama, razbiraške, i kje što unija suvi presušeni grudki i gazev, razbiraš, noćta, golem broj na Kavadarci, spiješe vo dvorot. I pod pupnato nebo, razbiraš, otvoreno nebo, razbiraš, neravnomerno rasejane zvezdite, ta deska žet za radoznalost, svašta razmisluje, sve razmisluje, što je li je to što se slučaje gore, da rečim meni. Noćte, na vistina, se nešto koji što čovjekot go zatvara kako školjka, a ta svetlina denska koja puka najednaš i zdaje ko vršnik ili ko kvarc da peče ko moje toga Kavadarci ili tako nataki, denot mi bil kao belo to što se razlikuje od crnoto. E tije luđe ili ovije luđe što žive svega vo grado, što to ovo osvetljenje go prave, to što go spaja, go ujednačuje denote od noćot, od noćta, mnogo se osiromašeni, za mnogo se osiromašeni, zato što ima luđe koji što žive, ili u vele grad, ja znam, ne zna da razlikuje drvo od drvo, svi ti mu se drva isti. I ja se sećam, ima u životot daleko i blizu, takav se izražava na mnogo često pati. Во детството, ја ми остануват некои слики, така бистри насечавање, као да ако ги раширам раците, ќе го дофатам тоа, као да било некна. Бистри кој извор се, да речи ме. Ја много добро се сечам, но на... Ја ќе направам нека мала селекција, која ќе ја поврзам,
Што е тоа детството кој што ги пушта тие први корења, да речеме, и кој што овај после кога детето почнува да се формира како човек и кој што знае животот едниот да го прихвати и да го гали како што се полива цвеќето со вода, а другиот го трача од земја го удара и така натаму, разбираш. И сакам оние луѓе што се ударани од земјата, што на вистина подолго го осеќат, го почувствувале животот. Се сеќавам многу добро ја на оно моје кавадарци на тој велик ден бел варосан, пребел, а шарен. Шарен сон е шарен јајца, разбираш, и тоа све. Ако се сеќаш е тоа, затоа тоа сакам да го кажам, ти го познаваш многу добро моето сликарство и како што и ја го познам твоето сликарство, тоа што заедно сме се, заедно градевме некој свет тука во ова наша Македонија, кој што тоа сликарство е, знае да биде и грдо, однатре да има душа. На око грдо, а со душа да биде. Е сега, се сеќам на тој велик ден и една фаза кој што ме држеше, фаза да речем, кој што ме држеше едно 4-5 години, во белото бело барав, разбираш? И кога ја го објашнявам со некоја логика, дали е логика или е во подсвеста некаде скриено длабоко во мене, спомињам велик ден. И кога ми исцрпи тоа белило, тоа како нешто како зем будизам некој си, немаше више од мене ништо више повише да се објасни у белилото бело, отидов у тој интензитет, у тоа шаренило кој што го реков, пак со че го поврзам со велик ден, кој што го реков, тие шарени јајца, тие предена шареника и што мајка ми ткаеше,
на разбој, што се мотаа тие килими и така натаки. И после одов у најголемиот интензитет на бојата. И кога се бара, како што музичарот го бара, најинтензивниот тон во музиката, јас го барам исто така во сликарството, најинтензивната бојата, да вристе, да ти у око да ти влезе. Од сликарството и боја. И од тоги сум осетил, и кога го правдам ја, кога го врзувам тоа детство моје, некако го врзуваме и со тоа, речеме. И како дете, многу сакав да гледам горе во облаци, како се стварат цртежи, кога се претапат облак во облак, облак во облак, и од едно померање во друго померање се случува разни фигури, нешто живо, и гледав некој живот горе, и кога сликам, и ако не ми е идејата, ако не е идејата најбистра, кога поваѓам према сликата, ќе се измени, како што се изменил тој облак горе и така натаки. Сликата се завршава на тој начин, кога јас ќе осетам дека е завршена и така натаки.
ti spomena priroda, a vedno se zalepi za praznik, Velikden, boji, spomena oblaci, sliki, što se menuva cekoj čas, znači spomena fantazije. Може би се тоа помалку ги збунуваш тие што замислува дека природата е нешто многу поодредено, фотографски апарат, слика со дрвца, со перспектива, со... Зато и мисла дека Мазев е абстрактен сликар, па не разбирлив сликар. Објасни уште малку подиректно што е природа и сликарство. Тие што мислат дека сум абстрактен, изгледа, тоа е нивно минус. Не сум абстрактен сликар, јас сум врзан за човекот повише. Секој пат портретот кај ми не постое. Реков него минус. А види сликарство. Природа си има некој закон, она си има некој ред. И тоа не померлив ред. Ама овој ред, натрешниот ред, тој ред е важен. Тука тој не ред што е некако скриен од некоја темница во мене, разбираш, и кој што треба да излезе на светлина, тоа е тоа што е, јас имам свој ред. Секој сликар нема илјадо начини на сликање, има еден начин на сликање. Еден и единствен, а тоа е тој својот начин. И ако ти, нема тука близнаци, и ако ти го направиш тоа, она што ќе излезе од тебе, од душата, и ако го отисниш, ти си направиш друг распоред на природата. У тоа е големината на уметникот. У тоа е некоја нешто што на вистина се случува во него нешто што тоа другите не можат да го видат, и тоа е негов минус на тој гледачот. А ги има многу такви. Тоа нема да ни биде мерило, ама мерило ќе биде секој пат душата што ќе ти каже, она ќе те води, и она ќе... Нема тука компромис. Снимаш ти, а? Може ја еден кадар да... Еден-два да пробам како изгледа ја, да си компонирам. Ликовно личи излезе, ќе пробам, ај, ај, дај ако може. А? Ајде ви. Само колку ќе... Само малко треба... Онамо е добро обоено, сакам да тоа да го фатам, чекај.
Сакам прво ова да го фатам, разбираш? Ова. И чуваш, гледа, овдека ми е скоро најобоено. То и не, и личи и не личи на вода, многу ми е абстрактно со тие овој чечамковците и така. Ама може ли после да шетам со ова цела ситуација кој што и на облаци и на вода ми личи? Прашам, не ли е помалце агресивна злоупотреба што треба да те замолам да сликаш пред камера? Еве, утре ќе пробаме да сликаш пред камера. Значи, да те атакуваме во она што е интима и она што е твое сликарство. Од друга страна, пак, секој обид со зборој да се преведе како настапуваш во сликарството и како сликаш е неуспех. Да би види да ти кажам, Личо. Мене ми е много лесно со зборови тоа да го кажам. По-лесно ми е, ама да го кажам. Например, кога ќе се сретнам со белото платно, тоа е мртва материја. Тука се боите. Тука се боите, тука си ти. Нешто врие во тебе. Знаеш, ти сакаш нешто да кажеш, да излезе тоа од тебе, тој не мир, ти како да си пол федери, нешто са, треба да искака од тебе нешто. Ти сакаш да кажеш нешто. И кога ќе почнеш, да се менува таа ситуација и така натаки. Кога ќе почнеш и кога ќе утек има фази, не знам, напаѓање на ова, рипање на надплатно, као да си објавил војна на тоа платно, да речеме. Сакаш да го победиш. И ти мораш да го победиш, ако си прав уметник. Е, се утре, се ќе ти кажам на тебе нешто. Ќе пробам. Да пробам. Ќе пробам, ама си ти кажам што значи тоа. Ти знаеш дека одеме заедно во Јоан Бигорски. Многу пати сам оде во Јоан Бигорски. И некој човек од тој крај, од Јоан Бигорски, ми дојде првиот ден. Реков, ој човек, че ми го расипи, викам ден од сега. А ми не згодно му речам. И че го издржам, реков. Ај го издржав тоа, тој ден што го издржав, ама нервозно. И он се не гледа во сликата, гледа во мене. И така, ако че погледам во него, разбираш ме, деконцентрирам и гледам он, Ми се смешка нешто, јас познавам смешене му. Хо, реко, мајко, овој човек, белки овој ден ќе дојде и нема да стапне во Јоан Бигорски, разбираш, утре си сликам на рад. Оно утрето, ко да си му рекол, у тоа истото време, кррц, вратата се отвара и иде он,
Lele, rekao se, ja što pravim, kako da mu rečem? I ne mu vikam ništa, pa nekova nervoza, pa otepal denut. I utreto, rekao se, ja našao će dođiš čovek, rekao, daj da mu odvolo nekova sekira, i ja zaprav dobro vratata, i rekao se, ja top ne me razbio ovde, kad mirot mi je deneske i će slikam, ama mi se slikaše mnogo, a to je mere meteši. I gledam ja, pa se faća neko iza kvakata i svikam, a se ne može da freziš. Odno vreme, turka kvakata, ova tuda turka kvakata, uporinče. A urna, ne, ova urna sekirata, lele, rekao moj čovjek, šo pravime se s onigo majkom? I mu vikam, gledajte se, jem da ne go navredam, mu vikam, gledaj, ja ne možem, koga ima drug čovjek da slika, ne možem da slikam. Verujte mi i prostite, ostajte me samo. To je drugi, ne osjeti mnogo, razbiraš što sam rekao. Ja si postojao što je jedno pol sat, si vikamo, ne, ovo ne razbira ništa, si vikam čovjek majku. I si otide i ne dojde pak. E se utre. Utre će bide, ne ti obećavam. I ne obećavam uopšte. Će bide pokušaj, zato što kamerata će udara ta svetlost u mene i sve mi se čine ona što treba odmatre, će me vleće tamo nekade, vidi ovoj me gleda i će mi odzima od ona što vikam ja mir i što je moje. Koncentracija. I što će me rasprstuje. Će me da koncentrira. Ajde, će probaj me utre, a ako ne uspijem, nikomu ništa. Samo neka se proba i neka se vide deka, samo za moment, samo neka se proba i neka se vide kakav je toj pristav na to golo platno. Čekaj me ova padna. Raskaže jedna odlična anegdota i ja sam imao slične iskustva. Ma ajde da bide me poblagi kon toj čovek što ti dođe ovo Sveti Jovan Bigorski i da go seme ne samo kako Sirđija, tuku i kako ljubopitnik. On verovatno ti se i voshituo, znaš, i sakal da pride, da vleze u jedna tajna što je, nemu mu je zabraneta. Simbolično to je publikata, simbolično to je i televizija, to je ovaj fenomen na koga svega mu se podavam i ti i jas, su izvesno čustvo na sorabotka, da probame da mu dade me vles u jedan prostor koji nemu mu je zatvoren i teško pristupačen. Znači, kakav je odnos na slikaru ti publika ti? Koja publika ti ja pretpostavuješ kako svoja publika? Da mi vidi, Gičo. Ja samo ukažem primer, ja čovjek od nego vinom. Ja kažem samo kako ne možem da slikam, kako ne možem da slikam koga neko isto kandi u ovi svete tuka, razbiraš, u glavata mi se mota, razbiraš. To ovo kažem, razbiraš. Inače, čovjek si veše sve voret, razbiraš. Svi ti sme nije rado znali na svoj način. E se ti me prašaš za odnos od publikata prema slikarstvo to moje. Da.
ti možda ga osjetiš i na sebe, zato što vidi ova naša Makedonija. Ja sam dosta postar od tebe, porano sam počeo sa slikarstvo to. To ga beše ošte ponesu za jedna situacijata. I znam deka počna žestoko da baram ona što ovi naši kritičari, estetičari na likovnu umetnost go uvrstuvat mojeto i tvojeto slikarstvo u grdo slikarstvo, u grdo to. Da. E se vidi. Pomalko prihvatljivo. Pomalko prihvatljivo. Ne vidi. Pomalko ima neko idilični sceni, slika cvećinja. Slika 300 drugi raboti koji što vrska so vremeto. Vremeto slikarot je čovjek na sobstveno to vreme. On go beleži vremeto svoje, go beleži svoje tritam i ako on ne go prati sobstveno to vreme, on ne je čovjek na svoje to vreme. E sega, vona gruboto mnogo slikari deneska, grubo vreme, gnilo vreme je ova. A da ne govoram sega, ne sam da se rasprstujem u toa, što sekoj den ni donesuje sve po nešto, vaka ne udara u glava, tak, me čuka, a ono vlaga vo mene. Ja se pravam kao, nije site, ova ko gledame televizija, site ni se čine nas deka, to ne vlaga na nas. Vo nas. Vlaga vo nas, se pika vo nas. I ti moraš go slikaš sopstveno to vreme. Moraš si slikar na svoje vreme. I ja se prašam kako da si ljubezen slikarski ili umetnički u jedno vreme vaka žestoko, da ne kažem svirepo, da ne kažem gnasno i beznadežno. Ne znam, nema zbor za objasniš ova vreme, ali ti da zboriš, ti da govoriš za neko romantika koje što ova vreme na vistina nema, sve isparu od romantikata, reći. Samo slušaš da li deneska će se slučat 20 mina zaginale ili 6 mina zaginale, samo ne ja zapamtujš brojka. Ili 200. Ili 200. Ne ja zapamtujš brojka. E se ja da zemam, da naredam jabolki ili ne znam cveće, na kogo nešto ću mu objasnam se ja za ova vreme. Umetnikot je angažirana priroda i on go vodi vremeto. On go čustvuje vremeto i go objasnuje go na luđe to da vreme. Vremeto svoje sobstveno. Znači, sad kao da kažem, ti umetnikot je tvorec na svoje to vreme. A ova što se vika grdo, je go barame go grdo tu bavo to, во грдо убаво тоа затоа што нема шминка. Шминки нема ова време. Ja si na prvom mjestu sveko pod boja ta posta, a stavam
И тие сите околу бојата што прават формата, што ограничуваат формата или што прават гестот и ото се, све е тоа оштро. Оштро. Бојата ни кажа, оштро. Што по-оштро? Што по-јако? Потенцирај го тоа. Ама си ставил црвено. И ќе го најдам најцрвеното. Ако си ставил зелено, најзелено. Сакам ја она музика кој што шепоте. Не ги сакам ни луѓе кои што збори монотоно. Што ми имам бој околу себе, они се ода, нешто ме буца со шило позади. Сега му е мајката. Сега отвори ова најстрвената, ама не отваре од кај тубата. Од отворот. Отвори од назад. Плисти ја најдеш. Ама тоа плисти мујење. Од не е со рака плистуење, од натре се плистуе. И кој ќе стави сликата, пробуши зидот. Ја многу пати кога ќе се заморам да речи во ателјето и ќе речам и дај ми малку да погледнам на светлоста, светлоста е, бо сликарството е светлост. И ќе се свртам, ја се сеќам, разбира, ќе се свртам према светлоста и као да нешто ќе ме напуни, као што се полни акумулатор, знаеш. И оденаш нешто пак почне да извира од себе. Прашували и мене, зошто Мазев толку слика, па може малци и да се одмара. Ти си сликар кој е успешен, кој е потврден, кој има признанија, насликал огромен број слики и сега помалци ги зачудуваш другите. Сега па најинтензивно сликаш, продуктивен си максимално и не да те замара сликарството, туку ми се чини дека те одмара и обновува. Види, Јован Бигорски, што прави, ти викаш, ти сега најинтензивно сликаш. Во Јован Бигорски немаш исто струја. Че станам са бајле, че аз земам крпата, и че поминам, ама че се отпиздам покрај ателјето, и че чам, чека бе, само да дзирнам, само малко че отскринам вратата и че погледам сликата. И кога че погледам сликата, не знам кога сум остел крпата, кога сум го остел сапунот, не ми е ночи, лице, и ќе почнам да сликам.
Če počneš da slikaš, slikaš, slikaš i tu kuće osjetiš v osobata nekoj mrak pađa. I to više ti tekne, pa čeka be, eva krpata, evo go sapunot, ne otidu da se izmijem, završi denot, pa ja se ošte, i odjednaš osjetiš neko predsviknat od glad, i čečiš, abe, lele, ne kasnam ništo, deneska, i se čudam tamo nekoliko kilometara, u jedna kafana se hrane, i reko, samo po pato da ne je graf. Graf od njim beše nešto ko, i dobar den ili dobar večer, Angile, šo ima za večera, be? Grafče, ah, me otepa si mislim, pa grafče različno. I svega slikam taka, a slikanje to, ima li nešto podobro od toa, kako preske što rekao, da go ispolnam životot, razbiraš i to sve, ja mi se čine, dodeka me drži snaga, bi slikal, pa i što, i ništa drugo ne bi pravil. Prava mi drugi raboti. Da ne se pravam mnogo najverno, ama slikam intenzivno. Eve ti slava ili što li je to, kako se vika, imam neko priznanje, ja nego pravam to radi priznanje, to je zato što osjećam potrebata odnatre, deka to treba da izleze. Imam, vidi Gičo, imam mali izvorčinja koji što mnogo brzo seknuat i ima izvor koji što poviše počinuje toa vodata da teče, ono poviše i sve poviše i poviše izvor. E, on je šo mali izvor će imat, Bog da ga i prosti. Puno ove godine počneš da učiš kao i zanat, a to učenje na zanat, to da malo te sprečava, go sprečava natrešno to ono čustvo. Posle pošto si igraš kao što si igra deta sa boja. Si gospodar nad platnoto i ako se rasveti, baš potpuno ništo ne znači to što platnoto ne bilo, nema da bide uspešno. A će bide uspešno, ti na to platno mora da mu se lutiš, zato što mu se lutiš na vreme tomu koje što živeš. I ja znam po sebe što po žestoko su mu pridalovan, što po lupina ima vo mene, što po gnev ima vo mene i kada je po uspješno. Da te podsjetam na Picasso, na Chagall, na Matisse, na Tizian ili tako natamo. I za čudo, kako
остареле, по сликарството изгледат все по-млади, по-жестоки во гестот, по-сигурни во... и по-слободни. Последните слики на Рембрандт се како да се сометва слика. Од секој пат сум и сум одел кон нешто што е најликовно. А тоа е најликовно неоптеретено однатре да се говори, а оно има некој си ангажман и интензивен ангажман кој што на вистина знае да го думни човек, да удри вака у чело да го удри. Еј, човече, ти живееш еден живот во ова време кога животот, животот удара со тупани си цело време. Гина пуѓе, се што се чуе, све лошо и најлошо слушаш од ден на ден. И сега ќе сликам свеќе, ќе сликам трња, глогови, да се набодиш во него, да влезе глого, да те заболи. Воли ова време, како да се наоѓам во некој си чамец, у некој брзак, и брзакот те носи и само чекаш у која ли стена ќе се акниш, ќе те удри и чамечот ќе се распрсни и ништо нема да остане од тебе. Не сум од онија кои што ги галам сликите. Галена слика, како изгледа сега у ова време, галена слика. Нема кога да... животот, животот удара со тупани си цело време. И кога му се предадеш потпуно сликарство, се ми се чини у таа фаза сум сега. И среќен сум за тоа. А што е тоа па да се биде уметник? И тоа е нешто да се определиш да на еден позив, а на вистина е позив, ова е нашиот позив е, и да цел живот те храни, ама ко викам цел живот те храни да и те прави среќен, те прави радосен, и усета таа радост знае да ти вовлечува и тага, и таа е таа игра измеѓу тагата и радоста. Се случува нешто во тебе и нешто од темница, како што реков преска, искача на бело видео, што се вика. Убаво е да си уметник и оно, со уметноста може да се води голема љубов и она ти возврача десето струко. Добро. Толку. Се може да го продам попис. Не би сакал да ова долго патување во ноќта на сликарството на Мазев заврши со во што би била надежта за нас што сликаме и што веројатно утре ќе продолжиме да сликаме.
Pa slikarstvo to ne je samo za sebe. Spas mi je sekli, pa to je duhoven život, je hrana, duhovna hrana na dušata. I ako ta ne postoji, to postoji nešto što mi liči na zemlja bez vlaga, ispukana, isušena i što ne može ni sek da žive onije, a kamoli čovjek. Ne samo slikarstvo, to site umetnosti, site tvoreštva se delo čovjekot i delo dušata, a ima li nešto pobogato od toga da čovjek duše ima.